Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата ја започна кампањата за матурантите „На матурска вечер без автомобил“. Со предавањето на средношколците од АСУЦ „Боро Петрушевски“ започна нивната теренска кампања. Кампањата започнавме да ја реализираме во соработка со партнерите на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата, а тоа се Министерството за внатрешни работи и Факултетот за безбедност, вклучително и Автосообраќајниот училишен центар „Боро Петрушевски“, каде што токму денес, во рамките на почетокот на кампањата, одржавме предавања со матурантите од ова училиште. Матурската вечер е нешто кое што се памти цел живот. Добро е да се памти како убав настан, а не како настан кој што може да биде причина за инвалидност или, не дај Боже, смрт. Со пораката која што се испрати денес се разбуди свеста кај учениците и мислам дека сето тоа ќе го пренесат кај своите родители и тие да бидат дел од кочничарите, да не им дозволат на своите деца, односно на учениците, да дојдат на матурската вечер со возило и да не управуваат пијани со возилото.